Значи, соработката ја продолживме со парамешната ашкарека, како купувачи на парамешната ашкарека Визби Валандо. Задоволен сум со досегашната соработка. Нормално имаме некои приметби, но пазарната економија го прави своето. Со директорката разговаравме оваа година кога ги исклучивме договорите. За прв пат имаме писмени договори кои го диктират начинот на исплата за 30 дена 20%, а за 180 дена останатиот дел за исплата на гроздјето. Тога стана збор, беше присутен и министр на земјоделие, стана збор за проширување на соработката. Значи, ние бараме, како кооперанти, стручна помош. Од нивните стручни луѓе, помош во однос на заштита, помош во однос на одобрење, помош и сите онашни совети што би можеле стручните луѓе да ни ги даде. Добивме ветување од директорката дека ќе го обезбедат со фондот, да ни посочат што, како ѓубре да користиме, за да го подобриме квалитетот. Затоа што од година во година се по-ригорозни ускори без околу на грозје. Го почитуваме, но бараме едноставно, ние сите не сме агрономи инженери, па ние сакале да имаме така сега. Друго не би имаше да кажам. Више заблагодарувам на вечерашна вечер, што не покарија производители на грозје, на сите луѓе од Избавала. За резултатите од најголемиот лозарски колектив комбинат овде во Валандово, винаријата Визба, ја прашуваме директорката Вита Кузјан. А како, господо Кузјан, ја оценувате вие деловната 2010 година со сите оние настани што ги има лозарите и лозарските работници годинава? Изминатава, значи годинава што поминува, баш не беше многу наклонета на лозарите, меѓутоа, па искрено, ни една година не е супер година да кажете, ефа, оваа година беше топ. Секоја година има некои нови проблеми. Нови проблеми во производството, зависно од тоа од која страна доаѓаат. Не се секојпат, углавном, нас најмногу не интересира како ќе поминиме на пазарот. Пазарот е за нас целото мерило и цела оценка, значи на годината. Ние добро поминуваме на пазарот, имаме добро устроена продажна политика, така да и покрај сите маки што не пратеа во производството, значи ние имаме маки само во производството, поминавме доста добро. Во целост во компанијата Чешне дел, углавно поминавме најдобро. Така да го зголемивме и производството и бранецот секоја година се подобро котира и повеќе се устојичува на местото. Значи, се повеќе зазема од другите вина позиција. Така, не само што важите за најголем производител на грозје и вино, вие важите и за најголем откупувач на грозје овде од самите домашни кооперанти. Вечерва е и таков поводот, соработката да ја заокружите со една заедничка здравица. А од да разговорите со нив, тие побара и годинава и следната да имаат повеќе соработка околу технолошките новитети кои што треба да бидат применети. Вие тука сигурно ги црпите искуствата од самата професорска фела, мислам и од самата наука. Во овој случај, ова прашање ќе го препуштам на професорот, ја само можам да кажам дека ние поголемите производители на винско грозје ги пратиме во секој сегмент. Значи, се што од нас побарале, нашите стални кооперанти, што носат поголемо производство во нашата винарија, до сега се добро пратени од страна на подрумот. А за овие останатите, па затоа имаме овакви средби, за да се доближиме едни до други и да видиме како можеме што подобро да се работуваме, се со заедничка цел, вино да се продаде, да го собереме берикетот и подобро да живееме сите заедно. Да. Е, сега да ја прашаме и науката, на кој начин овде вие успевате да
pridonesete za da se realizira cite ovije vrvni rezultati vominata, da se razbira i novite koji što gi planira i trasira Vizva za Valandovo. Rakovodniот тим на Визба Валандово направи големи чекори во смисла на добро организирање самото производство. Ако немате вие добро организирано производство, не може ни наука да ви даде приоритет. Значи тука, покрај сите непогоди во текот на годината која го снајдува производството, се успеа се подигне нивото на квалитетот и количински и квалитетно производите беа подобри во однос на претходната година. А пуста, самите лозови насли се во подобра кондиционна состојба за следната сезона. Така да сме први во преокретот на трпеното грозје, во начинот на конфекционирањето, обезбедување квалитет за Европа, а сега го дигнавме нивото и на собствената производство на мишкото грозје, и истото настојуваме преку директни контакти, што кажа директорката дека ем да се сближуваме и се помалите, да ги успериме тие да донесат квалитет. Само што квалитет ќе одиме напред. Главна поента на изборната е квалитетот. Со квалитетот ќе одиме напред. Така, во дружба со науката и трудот овде што се остварува на сите полини и плантажи од Визба, јас ви посакувам на вистина да имате сретна, успешна и баритетна 2011-та и секако успех и здравје на личен план. Благодарам. Исто така и на нашите кооперации. На вашите радиослушатели, сте на вашите радиослушатели, сте на вашите радиослушатели, сте на вашите радиослушатели.